Колоните камиони се секојдневие за граничните премини помеѓу земјите во регионот. Бизнисмените се жалат дека чекаат и по неколку денови за да ги поминат премините, но и многу од производите пред се оние кои се лесно расипливи не трпат такво нешто. Ние товараме свежо месо сега од Холандија и го товараме свежото месо во петок. Камионот во сабота попладне е тука на Табановци. Верувате или не дека чека до понеделник за да може да се оцарини. За еден ден и пол доаѓа од Холандија до тука, 2400 километри. За 200 километри треба да чека царински, гранични, фитосанитарни, ветеринарни контроли и прегледи, треба да чека 2,5 дена. А токму иницијативата Мал Шенген, за која одамна во Охрид разговара лидерите на земјите од Западен Балкан, предвидува слободен проток на луѓе, стоки и капитал, заеднички царински и фитосанитарни контроли, односно отстранување на сите бариери. Истата во јавноста предизвика различни реакции. Джемиловски гледа надеж во ваквата идеја, од која смета дека кориски имаат сите. Но некои други не се согласуваат со него. Универзитетската професорка Јованка Дамовска-Секуловска вели дека кон ваквите иницијативи треба да се биде внимателен. Професорот Џуровски пак дека иницијативата е многу повеќе поврзана со политика и дипломатија отколку со економија. Например, земјите од Вишеградската група, која што се спомнува како пример токму за ова иницијатива, на патот кон Европската унија токму ја формираа зоната на слободна трговија, односно ЦЕФТА во 92 година. Значи ние веќе имаме конкретна зона на слободна трговија која што доколку имаме искрени намери, значи земјите од регионот треба да овозможат продлабочување на соработката во рамки на ЦЕФТА од 2006 година. Очигледно е дека според тајмингот во кој што доаѓа ваквата иницијатива е повеќе поврзана со потребата, например, на Србија да покаже кооперативност во регионот, на Албанија исто така, која што визави ова прашање треба да отвори преговори за членство со Европската унија и веројатно е затоа и таа прифати без Косово да присуствува на една ваква трилатерална средба на која што се дискутираат сериозни прашања за иднината на регионот, а исто така и Македонија има потреба да покаже добро соседство. Покрај Северна Македонија, Србија и Албанија покана да пристапат кон неа имаат и Црна Гора и Босна и Херцеговина. Лидерите сметаат дека не станува збор за создавање на нова Југославија, туку за Балкан на 21 век. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.